Ама сега, со 4000 кркушки месечно од господинот Клиско за радиото. Пошто знаеме дека радио, стриминг, тие вакви речи ги портали, тоа е скуп спорт. Фала, Тончи. Значи, тоа е скуп спорт. И да ти кажам една тајна. Сега, ова... Ова ги ти го кажам. Љупче Златев пред 4 години, која падна ДПН, она тазе беше падната, и рече, вика, уше грујо беше. Вика, ме вика мене и Чис. Значи, ја Чис, вака седиме, и карше наш Љупче Златев. И вика, дечки, и, а он се врткаше, известуваше околу, речи го, околу кампањата, па 5-6 пути седеше со нас, таму на присуствуваше, па пишеше нешто, тефтерче, па кажуваше мудри идеи, не знам што. И после пропадна референдумот, падна ДПН, после референдумот, значи ова е негде 2019, значи 3 години има, и вика, слушате, добив средство од Грујо, ви кажам, значи да не се мрднам од место. 4000 евра месечно, ќе правам портал, ќе правам вакмо, и би сакал вие да пишувате двајца, едни од петок, едни од среда, и сега од тие ќе ги распоредиме. Вика, јас сум бизнес човек, ќе видам, ќе направам некој бизнес план, колку ќе испадне математиката, толку и ќе ви кажам цена. Добро, добро, испивме кафињата, частеше Љупче, од тогаш не сум го видел, шо стана Чист, дали подпиша договор, не знам, со мене толку беше муаведот, али од тогаш беше идејата за радио и така, некоја си врста на медиумска експодираност на Љупче Златев, и мислам дека убаво си се ухлеби, и така да, ако му речат утре и нас да не викне, ако има потреба, мислам дека и нас ке не викне, за да не му секне чешмичето, али тоа мора, ако, ова сакам да го поврзам, ако ти текнува еднаш как со конзерватив МК, која се скаравме, па треше да не поканат на дебат. Пошто имавме некои неспоразуми и од тоа ништо не видна, Љупче лично ќе се заложеше кај конзервативците да не викнат и нас на некоја трибина, и од тоа исто не исклучи ништо.